Газеше овие патишта. Околу чуваше ниви и јумови. Не знаеше кои алишта ги носиш на средба со чеда духовни. Радувај се, свети Кипријане Слепченски. Гоголташе небото, ширно раце ширеше кон полето, душа сечија примаше, за секого жестоко се бореше. Радувај се, свети Кипријане, Божја пофалбо. За ништо не се сметеше. Последен попат одеше од таа земна прашина за тебе од небо дарувана. Радувај се, свети Кипријане економе. Дарувана на смрт да те подсетува остаток човечки да наговестува, тело да се смирува, од мудрување свое да се ослободува. Радувај се, свети Кипријане, чие патешествие денес го прославуваме. Очи море не ти избистри, туку орел во овие планини. Браќа беа помошници да се ослободиш од младешки навики. Радувај се, свети Кипријане, младученику, од Божја љубов зависнику. Очи испратени во далечина преку таа прашина. Срце дома оставено, за Христа секогаш врзано. Радувај се, свети Кипријане, кон небеса раце подигнуваше. Пример зеде од претечата. Со ангел во тело другаруваше, затоа, кога војската демонска на тебе се подигна, многу за нив не мудруваше. Не само што глава подаде, глава во Христови раце, туку тело мораше да изгори, да посведочиш дека без Христа ништо не си. Радувај се, светителе, радувај се, преподномачениче, радувај се, учителе, радувај се пред Бога застапниче. Ете, сега оваа прашина која на очиве се удомила, полека паѓа како копрена, полека твој лик здогледува. Како што магла се подига, пред мене смело излегува, полека, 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 твојата икона. Свет си, Оче безпочетен, свет сину пред времето роден, свет духу од Отецот исходен, Тројце пресвета, слава ти. Божја волја било ете, по повеќе од два века од упокојувањето, Кипријан, игуменот на Слепченскиот манастир да биде вброен во диптихот на светите. А страотно пострадал грижливиот за верата Христова Црноризец, на ден Велики Четврток, 1780 лето Господово, бранејќи го манастирот и братството од аремиите колунци. Неговата душа се вознесла во Царството Небесно неколку дена подоцна, на големиот христијански празник Великден. Свети Кипријан бил игумен на Слепченскиот манастир во втората половина на 18-тиот век. Најпрво го среќаваме во еден запис кој самиот го направил на едно Слепченско евангелие, кој е запис за економската состојба на манастирот и одредени интервенции врз манастирскиот имот. Во тој период го среќаваме како јеромонах, станува збор за запис од 1751 година.
А вториот автентичен запис кој сведочи за игуменот Киприан, односно за неговото маченичтво, е од 1780 година, 29 години по првиот. Овој надпис е особено значаен, бидејќи зборува за маченичтвото на игуменот Киприан, кој, истакнувајќи се како значаен градител и духовник на овој манастир, и својот живот и своето дело го посветил на Бога и тоа го крунисал со подвигот на неговото маченичтво. Овој запис, како што кажав, го сведочи токму маченичтвото на Свети Киприан, кој при нападот на манастирот од група арамии кои доаѓале од Колун, што е место источно од Корча, застанал во одбрана на манастирот и на манастирскиот имот, како и на манастирските браќа, и покрај тоа што бил мачен, навредуван и принудуван да се откаже од верата Христова, тој останал цврст и непоколеблив во својата вера, и покрај тоа што бил подложен на тешки мачења, како што спомнав, исто така бил горен со оган кој бил запален од манастирските свеки, се со цел бавно да страда, како би се откажал од верата Христова. Меѓутоа, игуменот Киприан, поставувајќи го Христа како пример во својот живот и следејќи го примерот на Христовата жртва и самиот страдал, како што кажав, од Велики четврток се до денот на Христовото воскресение, кога, упокојувајќи се, ја вознал својата душа во Царството Небесно. Благословен си Господи. Благословен е верниот народ македонски што меѓу небесните покровители, застапници и предстојатели пред Бога од својот род го има и постраданиот свештеномаченик Киприан. Зашто неговите чуда се големи? Зашто и откривањето на неговите мошти било рамно на чудо? Собор удиви ся, зря тебе. Пред 19 години, кога се оствариле заложбите за возобновување на Слепченската обител, во запустениот манастир, меѓу правливите книги, било пронајдено мало сребрено ковчеже, кивот, на кое били изгравирани ликовите на Пресвета Богородица, на Господ Исус Христос и Свети Јован Крстител, а од страните негови на Свети Никола и Евангелистите. Кога се пронајде ковчежето, митрополитот, нали, зајде полека, се растори мосокот, да се види дека внатре постоја честици и од Свети Никола и од Свети Јован Крстител. Оно што беше значајно кога се пронајде ова ковчежа, како што напоменавме, беше мирисот, силниот мирис, кој што излекуваше од тука, така да полега се отвори дното. И тогаш се појавија моштите на непознат свидетел. Тоа се овие. Еве. Гледаме и уточенијето од нив, што полега се слева, тоа се собира во памбучиња. И црквата посебно тоа го цени, го светкува и воздава слава на Бога за ова што можеме се еден загледам. По молитвите на Мајката Божја и светителите, измолени од благочестивите верници со цврста вера, искрена надеж и безгранична љубов, чуда и исцеленија на вистина се случуваат. Често пати во православието, кога постои верен народ и верници кои што припаѓаат кон Бога, кон светителот, кон моштите на светителот и така натаму, нали, благодарно што пати страдаат од одредени неволји, па и болести. Преди тоа се физички,
и од секој вид, душевни, духовни, психички и така натаму. И обично тоа имаме секој зазвано во местните цркви, кога се случува некое исцеление, или на подобро и така натаму, они има традиција да се тоделува на иконата на светителот, или на моштите, одредени приведоци во вид на сребро. И тука се искажува исто така, кој дел од телото бил излекуван, може и самиот човек. Икуменот Киприан спаѓа во онаа група на новомаченици, односно светители кои пострадале за верата православна во периодот од падот на Константинопол до денес. Ова група на маченици се нарекува новомаченици. Меѓутоа, прославувањето на новомачениците било мощен, тежок и сложен процес, бидејќи знаеме дека најголемиот дел од нив пострадале од раката на иноверните поробувачи, така што да се прославува една личност која што е убиена или мачена од страна на тогашната власт или луѓе кои биле во надредена позиција над христијанското население на Балканот, било мощен, сложен и тежок процес. Прославувањето на новомачениците и занимното прославување најзаслужна е Светагора Атонска, каде што, која што уживала известна самоуправа и во овој период на османлиско владење на Светагора се формирани, се создадени неколку збирки на житија на новомаченици и на овие збирки ние и денес го должиме прославувањето на одредени новомаченици од Македонија, како што се Свети Ѓорги Кратовски, Света Злата Мегленска, Свети Спасо Радовишки и некои други новомаченици. Меѓутоа, за разлика од овие новомаченици, житијето на Свети Киприан не било вбројено во овие збирки, така што на овие простори, како што кажав, било мощно тешко да се прославува една таква личност. Меѓутоа, ете, Божјата промисла и вештите монаси од овој манастир успеале да направат еден мощен, концизен, но значаен запис за мачеништвото на игуменот Киприан. Беше потребно да се создадат услови се до наше време, да се испита животот и делото на Свети Киприан, да се состави богослужба за него, да се состави житие, исто така да се наслика икона, и откако сето тоа се исполни, дојде до услови да може да се канонизира, односно да се вброи Свети Киприан во диптихот на светителите на Македонската православна црква. Да се помолиме на Господа. Господи помилуј. Господи Боже Седржителу, Боже на нашите татковци, кои некогаш во Стариот Завет си заповедал да направат од дрво злато и платно подобие на херувими во скинијата на откровението, и сега не ги отфрлаш образите на подобијата на Твоите свети угодници, но ги примаш, па верните Твои слуги, гледајќи на нив да Те прослават Тебе, кој си ги прославил, и сесрдно да го подржаваат нивниот живот и дела преку кои Тие се удостоија, со Твојата благодат и царство, Тебе Ти се молиме, погледни и сега на ова икона, што е направена во чести спомена Твојот светија Киприан, и благословија, и осветија со Твоето небесно благословување, па сите што ќе ја почитуваат и ќе ја се поклонуваат пред неа и се молат, а го призиваат светиот Киприан, да Ти се моли за нив како Твој слуга и пријател, и милостиво послушај ги и богато обдари ги, избавувајки ги од секаква тага и опасност и секаква душевна и телесна болест, удостојувајќи ги со саканата благодат и милосрдие по молитвите на Твојот светија Киприан, зашто Ти си изворот на осветувањето и дарител на добрините, затоа Те прославуваме заедно со Твојот единороден Син и со пресветиот благ и животворен Твој дух, сега и секогаш и во вечни векови. Секој одговор се наоѓа во Светите Отци, односно во вдахновението на Светиот Дух,
кој што поучувал низ времињата и исто така и преку апостолот кажал дека секоја основа, дека нема друга основа освен положената која што е Исус Христос. Така и црквата, значи одредила кога не се знае, кога не се познати типолошките карактеристики на ликот на светителот, да се земе секогаш урнекот на Господ Исус Христос, неговиот лик. Во однос на иконата на Свети Киприан, ние одлучивме да биде земен ликот на Господ Исус Христос од типот Антифонитис, гарант кој што се наоѓа во сер, како фреска, и преку него стигнавме до ова што го гледате на иконата, со одредени возрастни карактеристики кои што историски ги знаеме дека Свети Киприан имало околу 50 и 60 години. Така што го остаривме неговиот лик и го добивме на ликот на Свети Киприан Слепченски. Начинот на кој што е позлатена иконата на Свети Киприан е земен по примерот на старите синајски икони. Ореолот е работен во водена позлата со ахатни камења. Благословене си Господи на во однос на поставеноста на фигурата на светителот, во овој случај, бидејќи е свештеномаченик, во едната рака се одлучи да се постави крст, за со кој што се покажува неговото мачеништво, а во другата рака е испружена, која што него символизира тоа дека он го прима мачеништвото. Низ десетвековната историја на Слепченскиот манастир, огромен бил бројот на монасите кои несебично се вградувале во евангелската и просветната мисија на словенската црковна традиција на Охридската архиепископија. Старината на манастирот Слепче не ја следиме преку бројни историски извори, поготово за оној период што се однесува до 16. век и 17. век, кога фреквенцијата на тие историски извори, записи и надписи е најголема. Но старината на манастирот Слепче е многу по-длабоко засега во историјата, така да ако говориме за оние пишани историски извори, најраните пишани историски извори ги следиме од втората половина на 13. век. Наистина, поради смртта на денешниот Свети Киприан веќе, манастирот доживува свој виден погром. Буквално уште 20-ти на години временски може изгледа тоа многу, но на прагодни стоја тоа многу малку. Најас завршува тоа организиран дел на таја слепечка обител, кој што низ веков знаеше да ја има својата препишувачка школа, иконопишувачка, резбарска. И најважно се да биде камен темелник на сето наше представува мисионерство во Црквата Христова. Ние во 1200-та година, што зборувам за почеток на 13 век, имаме 280 нешто иеромонаси, а само околу 40 иеромонаси. Што покажува дека тука имаме огромен развој на науката Христова, кој што понатаму следствено, преку тие пастири кои што тука се обучуваме и се шири на секаде низ Охридската архиепископија. Процесот и подемот на манастирот Слепче во секој поглед се случува во времето на 16. и 17. век. Тогаш Слепче станува навистина голем и книжевен, и културен, и уметнички центар, да не говориме за неговите духовни ове димензии кои ги содржи. Слепче за мене е светилиште, словенско, старо, милениумско. И треба, појте нашата служба за заштита, да обрне внимание на овај прекрасен предел и објект. Продром ке се остане
знаменит край, заедно со Јован Бигорски и овој што спомна Пречиста Кичевска, Никола Топлички. Тоа се монументи што не остапуваат од словенскиот јазик и покрај притисакот на грчката патриаршија да употребуваат грчки јазик во богослужба, мислам. А тие не отстапиле и тоа им чини на чест. Јас сакав денеска повеќе да ви обрнам внимание на еден фактор што се случува тамо, действија да речам, во 16 век. Тога е начало на Охридската архиепископија Прохор, најзнаменито Охридски богдамар во Турската империја што бил воопште. Се ствара сојуз, создава сојуз меѓу кого? Меѓу братството на манастирот, потоа има една личност која мало е позната во историјата, а треба да се проучува, тој се вика Крез Димитрије Кратовски. Тој експлоатира руда, злато, сребро, цинк и така натаму во манастирот, во кругот на манастирот. Затоа плаќа откуп на турската власт. Плаќа 70.000 лири годишно. Тоа е огромна сума. Тие се работуваат со охридскиот поглавар, со спомнатиот Прохор. И прават чуда. Тамо е центар на Дуборазна школа, графичка школа, фреско слекарство, иконопис. Али има еден феномен, не мислам, недоволно проучен. Тамо создава една личност, тој се вика Висарион Деборски. Има скрипториум, свесновенски охридска школа. И тој скрипториум од само од Висарион се преведени од грчки 40 книги. Тоа е голема работа. Слепченскиот манастир во минатото имал многу ракописи. Значи, бил еден од најбогатите со старословенски ракописи и тоа не само во Македонија, туку и пошироко на Балканот. Мислам дека единствено само некои светогорски манастири како Хилендар, Зограф, Русик можеле да бидат така на исто ниво со Слепченскиот манастир. Јас сум се прашувал зошто во овој наш манастир има толку многу, имало толку многу ракописи. Мислам дека причината е тоа што во 16 век тука функционирал скрипториум. Значи, бил значен книжевен центар, а кога има еден скрипториум, кога тука треба да се пишуваат ракописи, на оние кои што пишувале ракописи, им биле потребни потребна литература. Тука работеле значени македонски книжевници, Висарион Дебарски, Матеј Слепченски, Пахоми Слепченски, монак Сисо и други монаси. И новие наши книжевници кои што ги пишувало овие ракописи им биле потребни, значи предлошки им биле потребни некои антиграфи врз основа на кои што нели да пишуваат нови ракописи. Еромонахот Висарион Дебарски правел и зборници. Значи тој комбинирал. Тој не припишувал директно од готова книга, туку комбинирал, земал од разни ракописи и правил зборници со богословска содржина, со антилатинска содржина и воопшто, значи, зборници кои што биле потребни на црковните средини во тоа време. Ракописите се пишуваат на старословенски јазик, евентуално со македонска јазична редакција. И битно е што некои од тие ракописи содржат значајни книжевни дела. Зачувани се, например, некои слова поучни или пофални слова од Свети Климент Охридски. Исто така зачуван е овој препис од прогласот кон Евангелието, или на Свети Кирил Солунски. И што е најинтересно, во еден ракопис, слепчински ракопис, тој сега се чува во Хлудовата збирка во Државниот историски музеј во Москва, под број 13,
се наоѓа еден од трите зачувани преписи од прогласот кон Евангелието. Оној слепченскиот е од крајот на 13 или од почетокот на 14-тиот век. Од Слепче потекнува еден многу значен апостол од 12 век, тоа е слепченски апостол, за кој што се смета дека е еден од најблиските преписи до оној старословенски од Кирило-Методиевски превод на апостолот. Проучувањата на резбаните врати, царските двери, певницата и другите предмети откриваат дека тоа се дела на копаничарите од Слепче, врвни уметници од втората четвртина на 16-тиот век. Од повеќето сочувани стари уметнички предмети со својата вредност се истакнуваат големиот крст со распнатиот Христос, царските двери и певниците изработени во копаница. Посебно се интересни двете пронајдени врати, изработени во плитка резба со различни фигури и со мотивна плетенка, представена начин кој се сретнува во ракописите од 15-тиот и 16-тиот век. Непроценливо богатство на Слепченскиот манастир се и фреските и иконите, сликани ни столетијата, наследени се навек. Оно што е особено значено, не само за живописот во манастирот Слепче, туку и воопшто за живописот и уметноста од поствизантискиот период во Македонија, тоа го чинат иконите, една група на поголеми икони, кои настануваат во манастирот пред средината на 16-тиот век. Сите тие се дело на еден од најголемите зографи, кои тие децении работат на подрачјето на Охридската архиепископија, поготово во таа потесна диецеза помеѓу Охрид, Кичево, Битола, Демир Хисар. И тоа е една особено ценета и вредна збирка на икони, создадени, насликани од зографот Јован Тодоров од Грамоста. Меѓу нив секако најголем значај има иконата на Христос Спасител. И кога пред 15-тина години се откри подписот на самиот зограф, односно критурскиот надпис, тоа беше навистина една сензација, не само во смисла на откривање на една вредна икона, туку поготово што не имаме сочувано, значи, пример на реток, пример на насочуван титурски надпис со име на зограф и годината на сликање. Се до откривањето на подписот на зографот Јован од Грамоста, тие се препишува на една друга работилница или се врзува за зографот Онуфри или пак за зографот Димитар од Леуново. Целата таа дилема ја реши откривањето на подписот на зографот Јован, кој точно ја испишува и годината, тоа е 7043 година од создавањето на светот, инаку 1534-5 година од раѓањето на Христос. Северната влезна врата низ историјата на манастирот била всушност и главната манастирска капија низ која што се влегувало и таа е позната како Слепченска капија. Ова главна манастирска капија била со време и декорирана, така да ние овде кај сега имаме една позиција на живопис од првата половина на 17-тиот век. Благодарение на титурскиот надпис, кој делумно е сочуван, ние имаме и годината која точно е настаната овој живопис, тој е 637 година во времето на Јеромонахот Сава.
Inako ovdje imamo jedna interesna ikonografska programa, može bi i ne toliko karakteristična za vleznite manastirski kapiji, a to je znači, pozicijata na jedna dezisna kompozicija, na Hristos car, opkružen su angelski sili, od druga ta strana je Bogorodica i Jovan Preteća, a to se je propratano so prisustvo to na boku otec vosvodni oddel na manastirska ta kapija, a od stranite je prisustvo i na crkovnite oci, najuglednite crkovni oci, govorime za Jovan Zlatusti, Vasilije Velike, Grigorije, no i ono što je osobeno važno za nas, to je i figurata na Kiril Solonski. Identična koncepcija u arhitektonska smisla slijedi i južnata manastirska porta koja je živopisana 1638. godine, znači godina dana posle severnata manastirska kapija se živopisova i ova južna manastirska porta. Za žal ovdje je živopis od te dosta ošteten, tako da od nekogašnata prvobitna ikonografska cijelina ni ovdje kad imamo sačuvano samo figurite na Sveti Vojin Georgija, a tuka se figurite na Sveti Vojin i mačenik Merkuri i ono što je osobeno važno, znači malko neobično za slikanje v ovije manastirske vlezni vakvi celini, to je lestvicata na Jakov. Blagodarenje na sočuvanje od ktitorski natpis, ovdje kada slijedime kronologijata na nastanovanje to na živopisot na južnata manastirska kapija 1638. godina koja je nastanata blagodarenje na sredstvata koji gi donira jeromonah od Kiprija od Skrebatno, kako što je zapisano, to je Ohridsko selo. Blagoslovene si God. Manastir od Voslepče bil i ostanuva duhoven i kulturen stožer i od 21. od vek, kako što pred vekovi monasite vo književni od centar autentično go proložuvale deloto na Sveti Kliment i Sveti Naum, a taj fitezografi i kopaničari sozdavale dela na kojim se voshituva celiot svet. Tako i denes monahinjite neumorno tvorat, pišuvaat, slikaat, preveduvaat. Se počnalo, veli otec Serafim, so prevodi na pofalni pesni posvetini na Gospod Isus Hristos, Presveta Bogorodica i svetitelite za predvečernite čitanje i molitve u manastirot. Потоа и монахињите почнале да составуваат акатисти. До сега се составени 70-тина. По објавите тие се втори во православниот свет, после Русија. До крајот на 2017 година треба да изгледат уште две нови збирки боголюбива поезија. Ателијето Свети Лука при манастирот Свети Јован Крстител Слепча се труди да го практикува, да го изучува, да го истражува живописот, иконописот кој што ни е оставен од нашите зоографи мајстори на 14. век, оно што го имаме преку Михајло Евтихи на Протатон. Начинот на изработка на иконите во овој манастир е тоа што се навреќа да ги превземе старите техники и да ги возобнови, да ги зачува и да ги предаде на новите генерации. Затоа ние се трудиме во однос на иконата да ги искористиме и во служба на иконата и на оно што ќе биде насликано на нејзе, да се стават сите природни материјали, значи да се одбегне оној современ акрилик кој што се практикува денес. Иконите се работат на липово дрво. Златото е 24 каратно, трослојно, пигментите се земни, везивото е јајчено. Фреско живописот исто така го работиме со казинска техника. Од казин кој што го припремаме во манастирот, значи со одредена стара постапка, го безмастуваме кравиото млеко и стигнуваме до казинот, кој што потоа спреку везивото вар го користиме за фреско живопис. Спаси
мене, Боже, со Твојата благодат. Слепченската обител и денес го одржува манастирот како и низ десетте изминати столетија. Пред се очувањето на живата вера во Христа преку христијанските поуки и чиста, безгранична љубов спрема Бога и ближните. На радост на голем број бездомни лица и жени, жртви на семејно насилство, монахињите од Слепче и игуменот Серафим ги отвориле манастирските одаи како помош во деновите на големото искушение. Во конаците има место за околу 25 мина, но добре дојдени се сите, без оглед дали имаат мака или едноставно трагаат по духовен мир. Единствено, мора да го почитуваат редот во манастирот, утрински и вечерни литургии, молитви во мир и спокојство. На Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш, и во сите векови. Сега манастир е веќе женски манастир. Значи, спојање со манастир Тетанси Велики во Журче. Тој спој, направен на тој начин, така возможува и понатаму се развива животот духовен. И понатаму да се живее, сведочи и споделува та љубов Божја со народот, сите оние добронамерници и луѓе кои што имаат прашање социјални за животот. Таа е науката Христова. Значи, кога се запрашува човек за своето постојање, од тука почнува. Тие се првите основни прашања што секој ден се ги поставува. И понатаму само треба да одбележи во кој правски поглед. април, манастир Свети Јован Претеча, Слепче и Демирхисар беа центарот на православието, кога се одржа канонизацијата на, односно впишувањето на светиот свештеномаченик Киприан Слепченски во книгата на светите, се направи осветување на новиот конак и параклис посветени на свети Киприан Слепченски, настан што на некој начин се кулминација, врв или круна на сите оние културни манифестации што ги одржувавме изминатите години. Имено во 2014 година славевме 1000 години од постоењето на манастир Свети Јован Претеча, еден споменик на културата и еден од најзначајните македонски светилишта. Исто така 1000 години од смртта на цар Самуил и 1000 години од постоење на населбата Слепче, што се поистоветува со трагичната Одисеја на 14.000 ослепени војници. Во 2015 година Демирхисарското културно лето акцентно ставивме на еден меѓународен научен симпозиум, кој што го нарековме Манастир Свети Јован Претеча, духовен, книжевен и културен центар, на кој симпозиум учество заедеа бројни академици, научни работници како од нашата држава, така и од соседството. Но ние не застануваме тука. За ова година, со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија и Локалната самоуправа, веќе на 6 јули организираме нов проект, наречен Демирхисарска летна школа. Целта на таа школа е презентација и промовирање на културното наследство, историјата, археологијата и уметноста во овој манастирски комплекс. Тој проект ќе го водат еминентни научни работници од државата. Ги покануваме сите наши граѓани, сите они добронамерници, да го посетат Демирхисар, да ги посетат сите овие културни манифестации, историските знаменитости и сите они значени локалитети во Демирхисар и да го осетат духот на недопрената природа во зеленото срце на Македонија, Демирхисар. Умот надари го со она кое на Бога му е угодно, па потоа повторно остави ме, во прашина заборави ме. Само малку да послужам, без гордост да разнежам, рајска птица да испратам, Бога во тебе да прославам.